Здраво на сите, работи микрофонот? Да. Најпрво, фала на Дарко, фала на BS42. Многу ми е кеф што има хакер спейсови се поише и поише у Македонија, у Скопје. Мислам дека тоа е тоа што фали за иновација, за општо за развој на една земја. Фала за поканата, фала за друштвото и муабетите што ги имавме пред почетокот на презентациите. И денес ќе изборувам за React Native. У принцип ќе биде нешто како кратка приказна. Да се представам, јас сум Филип и сум Python девелопер, не сум React ниту JavaScript девелопер by default. Али работам како machine learning engineer во компанија што се вика VisioQ. Меѓутоа, некад експериментирам една абстракција погоре, подоле, така да играм со JavaScript, играм со Go, C некогаш и така. Во принцип, кога имаш податоци и сакаш да ги прикажеш, корисно е да знаеш некоја веб технологија, некоја мобилна технологија и така. Лани еден познаник ми прииде и ми вика: здраво, имам едно SDK од BLE, Bluetooth Low Energy, од еден пропрајатери уред и ми треба најбрзо што може да се направи мобилна апликација. Дали можеш да ми помогнеш, ми горат стварите. И јас куцајки Python, што да правам сега? Си викам, добро, ајде ќе гуглнам. Најкористени платформи генерално се Flutter, React Native, порано беа Cordova, беше Titanium SDK, Xamarin. Тоа се у принцип тие што ми беа познати. Знаејќи TypeScript и JavaScript, се одлучив React Native е најлогична опција. Ама што правиме сега со Bluetooth Low Energy, што е со SDK-во? Хаос. Добив две статички библиотеки. Значи беа два фајла, една за Android и една за iPhone. Тоа беа C библиотеки најверојатно искуцани, меѓутоа тоа се бинарни фајлови во кои инструкциите кажуваат прати ги тие пакети од протоколот, тој BLE протокол, на некој си уред кој треба да мери одредени сензори. И реков, окей, ајде ќе оправам со React Native поточно. React почнува некаде 2013 година во Facebook. Тоа време популарни беа jQuery, почна една идеја што се викаше CoffeeScript. Главниот проблем е што Facebook тој период го има е дека едноставно им расте многу платформата, им требаат еден куп инженери да направат некој си user интерфейс што ќе биде стабилен на различни региони и се развива една идеја за виртуелен дом, V-дом. Идејата на React е дека можеш да ја гледаш апликацијата како функција од state, како функција од што во моментот корисникот е или сака да направи. React како React е пакет што е смислен да интегрира таа филозофија, меѓутоа не е воопшто како пакет поврзан со веб технологии. Значи, кога вие ќе отидете, не знам, на React пакетот, интернетот ни е бавен малце. React као пакет ќе ви даде некој си интерфейс, API, со кој вие ја правите апликацијата. Ако сте користеле некогаш, во принцип идејата е дека
куцате нешто како комбинација од JavaScript и HTML. Не знам дали сте слушнале за JSX и TSX. Тоа се форматите, синтаксата што се користи. И добивате на крај некој си продукт што го рендерирате на веб као главен таргет. Арно ама, тоа што се има случајно, 2 години покасно, е дека се појавува React Native. Сега ми фали слайдот за React Native, меѓутоа некаде мислам дека 2015 година React Native почнува како некој тип на интеграција на React пекеджот за мобилни уреди. Фактички тоа што вие го користите кога правите React апликација на веб е React-DOM, а React Native си има некои си своји идеи за како тоа ќе го имплементира. Како sales pitch за React, во принцип го користат доста познати апликации. Една од нив е Facebook, Microsoft Office, апликацијата за контрола на Тесла колата, Discord, као во принцип Discord повеќето од кодот е React Native. Има, не знам, десетици илјади апликации што активно се користат со React Native. Како изгледа еден React Native проект? Како и повеќето JavaScript и TypeScript проекти, има package JSON и користи NPM, што е као најпознатиот JavaScript package manager, и користи Node Modules. Тоа го прави преку технологијата Babel. Претпоставам колку од вас знаете за Babel. Браво. Библиотеките што се развиваат за React Native генерално се објавуваат исто така на NPM. Ако вие правите веб апликација, претпоставувам дека знаете на NPM ми треба за React, не знам, календар или што и да е. Истото важи за мобилен. Меѓутоа, има неколку проекти што ги филтрираат баш тие што се пакети од NPM, што се баш фокусирани на React Native како технологија. Така да ви ја препорачувам оваа веб страница reactnative.directory. Тука може да забележите, има како категории, има различни филтри. Во моментов гледам дека има околу 1400 библиотеки за React Native. И ајде да пробаме нешто да направиме. Како би направиле, например, text input. Што ако во HTML знаеме, имаме мала знак за мало input, знак за големо, тоа е тоа. Како ќе направиме мобилна апликација, првото нешто што би го направиле е да се упатиме кон веб страната на React Native, поточно на нивната документација. Поделена е на гајдови и на компоненти, ќе ги погледнеме и двете. Меѓутоа, во основа, тоа што ќе го приметите е дека кодот е ист како и обична React апликација. Го импортирате React и имате нешто што се вика React Native пакет. Овој React Native пакет содржи компоненти што се баш специфично наменети за мобилни апликации. И нема да може да ги користите дефолтните HTML тагови, како што се input, span, div, h1, h2, h3, whatever. Така да сте на почеток ограничени. Доколку ги изброите, во принцип треба да има неколку 20 основни компоненти. Ќе видите копчето, ќе видите имиджот.
и во принцип е текст, батон, pressable, листа и тоа е тоа. Ајде да го погледнеме гајдот. Гајдот е во принцип толку интересно направен да може во живо да видите како би изгледало и на веб, и на Android, и на мобилен една апликација. Значи, вие развивате некоја React апликација, се одлучувате за React Native и сите тие 4 или 3 се синхронизирани, споени reusable code. Технологијата што ја користат за да го направат овој гајд е изрентана од две компании. Не знам дали во моментов ќе имаме доволно среќа да добиеме ред, пошто ова баш ќе изрента Android емулатор и ќе направи апликација. Треба да чекаме. Често се дешава DDoS да се случи да закочи емулаторот, меѓутоа интересен гајд, ако имаме среќа, добро, ако не ќе пробаме локално. Претпоставувам дека ќе ви интересира што е ова лого Expo и како се поврзани со React Native. Во принцип React Native е проект што е смислен од Facebook, исто како и React. Го одржува и заедница, доколку побарате React Native Community, има еден акаунт што е задолжен за релисес, како и командната CLI-то, баш командите што се користат за билдање, извршување и на крај производ што ќе биде APK или whatever за аплодирање на апликацијата на главниот App Store. Така да тоа го одржува заедницата и една од поголемите заедници. Мислам дека React Native Community има, не знам, десетици илјади можда, илјадници сигурно, ама не знам дали 10.000 и е во топ 10 во однос на број на контрибутори, така да е прилично активна заедница. Второ место сме, не знам дали ќе стигнеме. Ова е баш креира емулатор што се извршува на сервер, React-от го претвара во апликација, го инсталира и ни дава баш на вистински, тоест не е вистински телефон, меѓутоа емулиран телефон да го куцаме кодот што ни треба. Почна веќе. Ова го прави компанија, претпоставувам што е for profit компанија, меѓутоа го нуди како демо. Дали ќе имаме среќа се да биде стабилно, не знам. Ова iPhone пробува да старта. Дали ќе чекам ако ми побаре ова? Да. Зафатено. Многу луѓе пробуваат да презентираат. Ајде. Тоа само за документи, само за пасош и за возачка. Во принцип, тоа што ќе приметите е дека text input, button, scroll view image се имплементирани, ама што правиме со понапредни работи? Пошто мобилна апликација вклучува видео, вклучува камера, вклучува навигација, кај што имаме. Ако сте, например, на Android, знаете дека од еден прозор може да заменете на друг, па као што правиме со back buttonот. И тука се појавува идејата за Expo. Expo е во принцип компанија, меѓутоа е исто така open source проект, составен од повеќе делови. Првото нешто што ќе го приметите е Expo Go. Тоа е баш апликација и на Play Store
и на App Store, што чека да му пратите вие некој си код и да го изврши, без вие да се замарате со што значи APK, што значи R, што значи Xcode. Едноставно само му давате JavaScript, се поврзувате и ја добивате апликацијата. Освен тоа, имаат изградено над 90 компоненти, за разлика од основните 20. Така да ако отидеме на нивниот сајт, ја погледнеме документацијата, има еден куп ствари, фонтови, жироскопи, слики, image picker, градиенти, бла до SMS. Значи едноставно имаат решение за еден куп ствари. И во однос на компоненти визуелни и во однос на API за пристап на одредени фичери како што е файл систем, како што е GPS, да ги добиеш последните координати и слично. Што правиме со стил? Океј, изгледа ова све на обичниот HTML, така? Меѓутоа, што правиме со стил? Стилот изгледа исто, меѓутоа не е баш ист. Не постои нешто како што е .css файл што ќе го импортираш. Тоа што имаат направено е една абстракција што се вика StyleSheet и ги имаат имплементирано повеќето од CSS properties. Не би рекол сите, меѓутоа повеќето. Доколку сте користеле Flexbox е поддржан, така да нема да имате проблем со центрирање на работи. Една од главните заебанци која стана збор за web development, whatever, е као can I center this div? Flexbox го решава тоа и React Native го решава тоа. Генерално се импортира StyleSheet или може да го куцате директно во TSX файлот. Пресметките за Flexbox се многу поразлични од како тоа би изгледало во Chrome. Самиот тим што работи на React Native има изградено проект што се вика Yoga Layout и тоа прави целосна пресметка на сите пиксели. Да речеме ти му викаш сакам да имам 2 колони поделени на не знам некој си грид. Калкулациите за тоа ги прави Yoga Layout. Значи може да погледнете yogalayout.dev. Тоа е проектот што е задолжен за тоа. Наместо DOM, Document Object Model, претпоставам сте запознаени, што е основата во веб. Тука имаме нешто малку поразлично. Технологијата се вика Fabric, React Fabric. Идејата е дека дрвото што ние го имаме оноа со дивови, имаш див, во дивот имаш не знам спан, во спанот имаш Б, овдека нема такво нешто. Тука имаме баш нативни views, како што е текст view. Дали може да најдам нешто околу Fabric повеќе? Генерално е систем што цело време го работат, бидејќи огромна е битката да направиш апликација што ќе ја куцаш во некој high level јазик, а да бидеш брз оноа како некој што прави апликација што е направена во Java или Objective-C. Нормално е како они имаат предност секогаш. Тие што ќе го куцаат во Java ги имаат имаат пристап до основите на UI toolkit-от, до сите API на оперативниот систем. React го нема тоа, затоа мора да прави некои своји системи. Значи, тие развиваат рендеринг систем, чија цел е да емулираат нешто слично на дивови, на
спанови, што ќе се мапираат во text views, во различни grid layouts и слично за Android и iOS. И ова доста се работи, почнато е 2018-та, пред тоа имале некој друг систем, меѓутоа не се користи во моментов. Во поглед на Expo, што е Expo, дали е Expo бизнис, како е поврзан? Expo кодот е open source, значи лицензата е MIT. Може да погледнеме нивниот вебсайт. По принцип, доколку сакате да користите Expo, кај е делот околу лиценците? Станува збор за open source проект. Дали можем да зумирам вака некако? Да. Станува збор за open source проект, значи сите компоненти се ваши, MIT license може да користите. Меѓутоа, како ќе ве навлечат? Ќе ве навлечат со Expo Application Services. Идејата е дека билдање на апликации, паблишнување на Play Store, паблишнување на App Store е нешто што е сложено. И они тоа преку клауд ќе ви го решат и ќе ве лимитираат прилично. Прилично гадно може да дојде. Лимитацијата е дека доколку заработувате повеќе од $1,500 месечно од апликацијата, мора да ги плаќате нивните платени tires и дополнително сте ограничени со некои си fair use clauses, не смеете да скрепате и не знам дали има нешто за cryptocurrencies и такви некои лимитации, меѓутоа е се додека не користите cloud решенија, сте cool, као open source е све супер, React Native го препорачува и доколку отворите документацијата, ќе видите дека го препорачуваат. Значи, доколку ве интересира како да инсталирам јас React Native, првото нешто што ќе ви кажат е кај има за инсталација, environment setup. Така. Дали сакаш да користиш Expo Go или сакаш да идеш со нашиот CLI? Тоа беше дилема што јас ја имав како човек што куца Python повеќе. Имав две опции во принцип. Јас имам некој си R, сакам да си играм со пермисии, со Bluetooth, со манифести, со оноа работи што не се веб поврзани. Имав опција дали да го одберам овој таб или овој таб. Генерално, без некои солидни аргументи, одлучив кидам row. Првото нешто што ќе приметите ако отидете на тој таб, како да почнам јас со React Native, ќе ви каже дека ви е потребен SDK и дека ви е потребно да го инсталирате CLI-то за React Native. Корисно е да го имате Android Studio, така да исто како што развивате обична апликација за Android, ќе развивате и со React Native. И ќе ви бидат потребни една главна environment променлива и дополнителни некои за емулаторот и алатките. Тоа ќе опробаме баш. Јас тука имам направено еден проект. Значи, генерално се вика Project One. Идејата е повикуваш init, се креира фолдер, ќе пробаме, не знам колку е добра интернет конекцијата, меѓутоа веќе направиме и Project 2.
Yes. И работи слично како што веб девелопери работат. Ќе ми инсталира еден куп пакети. Жалам што се депрекейтат еден куп ствари. Ќе симне некој основен темплейт и ќе ми креира фолдер со node module, со package.json све. Ова може потре, така да веќе имам и готов, ама во секој случај. Cocoa Pods не ми се потребни, тоа е iOS детал, за сега би иделе со некој Android пример. Значи, тоа што ќе го добиеме е некој си ваков фолдер. Во него има package.json, Project 2, користи React Native и користи Babel за компилирањето, бидејќи имаме пристап до JavaScript, меѓутоа имаме пристап и до TypeScript. Како би го извршиле? Извршувањето е уште скриптите го кажува. Има скрипти за Android, има скрипти за iOS. Така да може да користиме NPM, може да користиме Yarn. Да пробаме Yarn уште одма, ја мислам. Веќе имам некој проект, ајде ќе стартам. Приметувате дека се отвара уште еден прозорец што вика Welcome to Metro. Metro е уствари бандлерот. Тоа е некој тип на и сервер и компайлер што користи Babel за сите ваши JavaScript сорсови, слики, било какви стилови, што и да користите, све го пакува во еден бандл и го препраќа на React Native. React Native има два мода, debug и release. И сега кога сте во debug, може во живо да добивате нови бандали и да правите hot reload. Колку време ќе му треба да ги инсталира, не знам. Имам и Project 1 ако сакате. Ако е бавен, не е бавен. Имаме време, мислам дека. Имаме еден емулатор тука спремно. Ова е Android API 34. Тоа што ќе направи, ќе ви објаснам подетално, меѓутоа тоа што пробува да направи е да креира APK, да го инсталира и дополнително во исто време да го стартува овој Metro сервер паралелно. Овој Metro сервер вика сакаш да извршиш на iOS, сакаш на Android, имаш пристап до некој dev меню, имаш пристап до reload. Една минута. Добро. Креиравме проект. Зашто друга порта користи? Изгледа ќе треба да идеме со кецот. Генерално, метрото, како метро, е форвардирано кон вашиот уред, може да биде емулатор, може да биде вистински уред. И фактички серверот што е HTTP сервер, ево го, е тој што го сервира тој бандл. Бандлот е бинарен, меѓутоа преку HTTP се движи комуникацијата. Така да емулаторов во моментов што извршува Android на баш вистински уред, има пристап до метро серверот, што е на порта 8000, не знам која, вајде 8000. Доколку го погледнеме Project 1, Project 1 и Project 2 се комплетно исти, само што
двојката е на друга порта. Ќе добиеме дефолтниот темплейт, кај што имаме нешто вакво. Значи имаме некоја си view, имаме пристап до дали корисникот има dark mode или нема, имаме некоја си апликација. Апликацијата е составена од scroll view, за разлика од веб кај што под дефолт, доколку вашиот HTML надминува viewport, едноставно добивате scroll bar, на мобилна ќе треба користите scroll view. Тоа е еден компонент и добивате нешто вакво, што е многу слично на обичен React. Ќе го приметите текст компонентот, тоа е разликата, за разлика од span, например, во HTML. Често се користи, е еден од најглавните компоненти во React Native. Safe Area View е не толку важен, меѓутоа идејата е дека има многу различни Android и iOS уреди и многу е битно колку можеш да црташ, колку е безбедно да црташ во проценти визуелно на екранот, пошто некои уреди имаат транспарентно мени доле со home button, некои имаат, не знам Galaxy како беа. Во принцип Safe Area View ти дава доволно висина од горе до доле, без навигацијата и статус барот да црташ. Фактички го зема целиот простор. Потребите се генерално да имаш SDK, дали за Android ќе биде тоа Android Home или за iOS ќе биде Xcode со Xcode Select. Командата веќе ви ја покажав, таа паралелно стартува и метро и прави некои други финти. Шо правиме ако сакаме да користиме компоненти? Expo ни вика, окей, можеш да ги користиш нашите. Меѓутоа, повеќето не се Expo пакети, меѓутоа поддржуваат Expo. Така да најдобар ресурс по мене е првото нешто што ви го покажав со директори, уште на првиот слайд, React Native Directory. Правиме npm install, не знам што би сакале да пробаме, нешто едноставно, што нема да бара вистински уред, пошто немам на емулаторот многу опции, да речеме календар, не знам. Или ајде не знам, календар пикер. Тоа што ми треба е да го инсталирам ова и календар пикер. Ајде да пробаме. Дали ќе успееме такво нешто да направиме. И ќе го ископираме цел код. Тоа што е интересно е дека некои библиотеки се само обичен JavaScript, а некои содржат баш оноа код што нас ни треба, што е Java код. И има големи разлики. Да, еве го календарот, одма го добив. Сега, ако направам некоја промена, рецимо ставам текст. Не знам. Нешто вака, би требало, еве го што одма Hello World тука. Значи, дур куцам, метро серверот ги прати сите мои фајлови
и добивам баш, не знам дали се гледа, можда бојата не е добра, еве ќе си поиграме и со тоа. Имаме стайл пристап и имаме баш фонт size исто како на обичен React, исто како на обичен. Ево го поголем, ќе го направам и 40. Значи, у принцип, брзо правиме мобилна апликација, слично е као React, брзо се релоудира. Што е со позадината? Дали е ова обичен проект? Ако го користите React Native без Expo, да, тоа е обичен проект и ќе го забележите фолдерот што се вика, например, Android или iOS. Тука станува збор за проект што баш може да го вчитате во Android Studio. Тоа веќе го имам спремно, тука Project One, што беше празниот проект. И буквално содржи све што обична Android апликација содржи, Gradle системот за билдање, обични Java или Kotlin файлови, манифест со кој си играте со пермисии, баш оно, имате пристап до се што native Java developer за Android би го имал. Така да, доколку како мене ви треба Bluetooth и си играте со пермисии за Bluetooth, си играте со, не знам, некои си статички библиотеки што треба да бидат бандлирани во апликацијата, па вие да ги повикувате, корисно е да имате пристап до Android Studio и баш оноа до Android проектот. Повеќе околу internals. Главниот activity, тоест главниот екран е баш React Activity. JavaScript-от што се извршува е преку еден енџин што се вика Hermes. Тоа е посебен проект, не е нешто што Chrome го прави, пример, кога користите. Баш е посебен JavaScript енџин што React Native го вградува внатре во вашата апликација. Како го прави тоа? На два начина. Првото нешто е баш во Android проектот додава имплементација кон Facebook React, што го симнува целиот нивен Java код, пошто React Native си има свој backbone што е напишан во Java. Таму има и енџини, има и сите подсистеми потребни за извршување. И има исто така плагин за Gradle што ги прави тасковите за билдање. Така да ако погледнете што се случува во Build Gradle, ќе приметите дека имаат React, има Hermes и неколку бла дополнителни работи што се ептен сложени, може да си играте многу напредно во однос на како би го конфигурирале, доколку комбинирате обична апликација, например, направена во Android Studio со React Native апликација. Како би сакале да React Native го користи JavaScript енџинот, може би какви варианти сакате на апликацијата, дали нешто на енџинот сакате му кажете околу тредот или whatever, пошто е прилично комплексен систем, што на крај ви дава high level решение што изгледа вака убаво, као имам прост файл што е напишан во Visual Code и онака си куцам, а добивам решение назад. Вториот дел. Кога ќе повикате run Android, тоа е уствари CLI што го старта Metro серверот и плюс го старта Gradle-от. Значи Gradle како build систем е систем што користат сите Android апликации, например. И тоа што React Native го додава се дополнителни таскови, чија задача е да ги прибере ресурсите, особено ако правите release build,
бидејќи во релиз билд немате пристап вие до Metro сервер. Ова што го гледавме тука, кај што ви вика Welcome to Metro, ова е смислено за development build. Меѓутоа што правиме кога сакаме да идеме на Play Store? Веќе го немаме тој HTTP сервер што ќе ни ги сервира бандл и ќе ни прави hot reload. Така да поентата на Gradle плагинот е да ги пикне сите работи во некои си ресурси и на крај да ви направи APK. Со ова немав проблем, се доека се сменја некои работи, особено за iOS. Работиме со статичка библиотека, работиме со еден куп флагови за линкување, кои members се достапни, кои не се, и се појавува нешто вакво. Вика undefined symbol, што е фоли сега? What the fuck? Што ќе правиме? Ништо, ќе разгледаме цел React Native како работи. Значи, еве го кодот што куцаме, ова е TypeScript-от, еве го календарот, изгледа на обичен React. Користи React како пакет, што е во Node Modules, и тој од Babel вчитан, така да ако го побарам во Node Modules, ќе најдам обичен React. Со единствена разлика дека наместо React DOM за мобилен користам React Native. Metro серверот во debugger mode, тоа што ќе направи ќе ги бандлира и на некој начин ќе проба да ги изврши како CPU инструкции. Како го прави тоа? Преку Hermes. Hermes е енџинот за JavaScript. Помеѓу Hermes и помеѓу вашиот JavaScript има еден дел што се вика интерфейс, оно баш JavaScript JSI интерфейс. И ова цело време се менува. Така да често ќе забележите вакви извичници. Ова е една од причините зашто би ви препорачал да не скокате и да почнете со Expo, а не со Raw React Native. Генерално има повеќе типови на интерфейси со кои вие може да бриджувате код што е напишан во Java или во Objective-C со JavaScript-от. Друго нешто што постои е CodeGen. Ова ќе ви биде корисно само доколку правите ваши компоненти. Значи, да речеме, се појави некој си Android компонент што, не знам, не е TextView, не знам, денес постои TextView, утре може да се појави нешто што постои во Android системот, меѓутоа не постои во React Native. Ваша обврска ќе биде да направите native component. Така да CodeGen пробува да го упрости тоа, меѓутоа што беше проблемот со Folly, гуглајки? Folly е библиотека што е многу сложена и се користи за Flipper. Flipper е дебагер и како дебагер е поврзан со крајниот производ. А при тоа не е добар дебагер. Доколку сакате основно да дебагирате нешто вакво, првото нешто што ви го препорачал е да направите Command M или на обичен, на вистински уред да го протресете уредот. Тоа го стартува dev менјуто, кај што имате пристап до основен дебагер и до релоудирање. А Flipper е еден понапреден систем кој што вмешува еден куп компоненти и користи една библиотека што се вика Flipper, на Folly. Folly CPP, ако го погледнете како проект,
И самите се жалат и викаат дека има цела скрипта за dependency, за линкување, во зависност од платформата има секакви барања, така да што требаше да направам за да го решам ова е да кажам no flipper 1, што е малце смешно, ми се смеја на еден канал, зашто не е flipper еднакво на 0? No flipper 1. Така да решението беше да го извадиме флипер и да дебагираме со dev menu. Генерално архитектурата е React како обичен пакет, Metro како сервер, потоа го имате Hermes како engine, меѓутоа во iOS има еден catch, тоа е дека не го користат секогаш Hermes. So, ако побараме JavaScript engine за React Native, ќе ви каже дека го користат Hermes, ама не секогаш, нека го користат и JavaScript Core. Така да, прилично сложена архитектура. И главната тепачка е како да развиваме компоненти што се нативни. Поточно, дали ако веќе куцаме во Java или Kotlin, како би изгледало тоа? Потребата е да направите некој си модул, па потоа да го експознете, бла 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 бла, а магијата се дешава кога тој модул ќе го додадете во React Package. Освен тоа, исто така интересно дека се користи Watchman. Watchman е пакетот што ги пази фајловите, така да кога ќе смениме нешто што не е само TypeScript, може да биде и слика. Тоа го прави Watchman. И за крај би сакал да ви го покажам State of React Native. Што пробува целиот овој хаос да го спастри. Тоа е еден вид на survey, направен во 2022 и 2023, што би било добро да погледнете доколку ви интересира дали да почнете со React Native и што се главните проблеми, бидејќи нешто што е смислено за веб, да го претворите во апликација е сложена работа, инволвира еден куп работи. Почнувајќи од стайлинг, деплојмент, до навигација, што е огромен проблем. И може да ги погледнеме, не знам, за 2023 резултатите и конклуженот. Конклуженот во принцип е дека React Native се движи во добра насока. Околу Expo и околу што се бунат луѓето, да го погледнеме opinion делот. Кои се главните болни точки на React Native? Повеќето сметаат дека дебагирање е главниот проблем. Предпоставам тоа е причината зашто го имав проблемот со Foley. Потоа има unmaintained packages. Секоја од овие библиотеки, како што е таа со календарот што инсталиравме, ја одржува во принцип еден автор, со исклучок на React Native Community, и тоа може да биде проблем. Генерално, ако отидете во Contributors, не знам колку ќе бидат. Ова е една од попопуларните библиотеки. Меѓутоа е проблем, е pain point. Sharing code with web воопшто не се жалат луѓе, значи функциите се исти,
React користите, може да користите хукови, ако сте користили React, значи useState ќе проработи, шо и да е, не е страшно, но може да ги погледнем примерите баш. Кај бе гайд? Кој е најдобриот пример со интеракција? Ме интересира. Вајда нешто околу копчиња би предпоставил. Па не е добар баш. Пример со хукови. Ако сте користеле React, баш истите хукови се, значи useState true, ви прави хук со кој може да си играте со стейтот и тоа е идејата на виртуелен дом, као имаме стейт што го декларираме на почеток и после си играме со него со мутациите, поточно set делот од хукот. В принцип, тоа е основата, доколку имате прашања, дали би го препорачал? Тоа е основата, почнете со прашања. Имаме ли прашања? Прашањето не ми е конкретно поврзано со React Native, ама би те прашал кога го заврши ова, дали мислиш дека би ти било полесно, пошто користиш Boot API, би ти било полесно да користиш Native Boot API со Kotlin или со Java и Objective-C исто Native Boot API, пошто баш проблемот што ги имаш ти со Native API, некако ми е многу полесно решлив со две апликации наместо да идеме со React Native. React Native ми е некако полесно, имам апликации, има некои basic ствари, не користи Native API, многу идеме со тоа, пошто не е побрзо. Така да, дали мислиш дека се зафрна што говори React Native наместо Java или Objective-C? Добро прашање, не знам, се заебав што него почнав Expo. Expo е многу добра абстракција по мене, пошто доколку не плакеш за клауд, едноставно решава еден куп ствари, имаат смислено решенија околу куцање нативен код, без многу да се замараш за како работи React Native во позадина. Така да би го препорачал делот што се вика pre-build. Ова е, идејата е, ти ја куцаш апликацијата само во JavaScript и во еден момент викаш, окей, ќе направиме Expo pre-build. Во тој момент он ќе ти ги изгенерира андроидите и само некои ситници менуваш. Доколку не го користиш, си задолжен за еден куп други ствари. Бидејќи React Native, ако нешто смени, ти мора да си up to date и со Android проектот што е фолдерот. Ако зезнеш нешто во Android делот, kinda си зезнал и со JavaScriptот. Така да мора да ги чуваш синхронизирани. Би рекол, тоа ми беше главната грешка. Уште едно прашање? Нема? Окей. Ве молам. Окей, извини. Здраво. Здраво. Ја обично имам трема кога поставам прашање, така да... Супер. Него спомна Expo Dev клиентот. Ја Да? имав некој проблем последно време, треба да направам апликација која е поврзана со Augmented Reality. И тоа е малце по-тешко, да речеме, заради тоа што не се наоѓаат баш лесно тие пакети. И Expo исто така не ги поддржува тие некои нативни ствари, баш out of the box. Pre-build ќе ти го реши тоа. Како? Pre-build, да. Тоа ми беше прашањето. Значи, Expo Go, генерално идејата има следната. Ние на Play Store ја правиме апликацијава, ја објавуваме, ја инсталираш и слушаме
правиме сервер што слуша за JavaScript, му праќаш JavaScript. Ама ако ти треба нешто посложено, како мене што ми требаше Bluetooth библиотека, мора да направиш прибилд. Има и уште една работа што е дека ако идеш преку клауд, они за тебе може да билдаат. Така да прибилдот не мора ти да го правиш баш. Ако им платиш, и тоа е кетчот уствари. Дека со Expo Application Services имам баш спремено еден график како го прават. Они во клауд прават прибилд, па билд, па на крај ти даваат да направиш submit преку нивниот сервис.